Делимано. Вкусна деценија. Прославете го десетиот роденден на Делимано со оваа одлична понуда. Еден и единствен, најпродаваниот производ со над 1.700.000 корисници. Делимано Joy Сечко 3 во 1. Сечка, меле, мати. Ќе го добиете со дури 50% попуст, а сега е достапен и во ограничено роденденско издание со црна боја. Не чекајте, искористете оваа ограничена понуда за 10-тиот роденден на Делимано и добите го за половина цена. Нарачајте го веднаш за само 890 денари. Сечење со нож, сечкање, рендање. Колку време трошите во кујната за подготовката на состојките? Не повеќе. Делимано Джој Сечкото. Сечка, меле, мати и блендира наместо вас. Овошје, зеленчук, месо, кашкавал, јатки, дури и мраз. Само ставете ги состојките. 1, 2, 3 и готово. За само неколку секунди, без мака, само истурете и гответе. Тој не е само сечко, туку 3 во 1 апарат. Прво, со двојното сечило може да сечкате и мелете, за чорби, ручек или десерти. Второ, со додатокот за матење, може да подготвите преливи за салати и сосови. И трето, со додатокот за мешање, може да подготвите омлети, кремови и десерти. Супер брзо, супер лесно. Делимано Joy Сечко 3 во 1. Сега е достапен и во ограничено роденденско издание со црна боја. Со дури 50% попуст за само 890 денари. Прославете го 10-тиот роденден со Делимано, со оваа извонредна понуда. Нарачајте го најпродаваниот Делимано Joy Сечко со 50% попуст за само 890 денари. Побрзајте, оваа понуда важи само додека има количини на залиха. Јавете се веднаш на телефонскиот број што го гледате на екранот, нарачајте на delimano.com.mk или посетете ги нашите продажни салони. Делимано. Вкусна деценија. Но добивате уште повеќе. Станете Клуб 5 член денес и добите специјален подарок Делимано 5 Star тава за пржење. Плюс добивате и многу други попусти и привилегии. Станете член веднаш.